Во Кочани прогласена епидемија од жолтица. Во тамошниот Центар за јавно здравје хепатит А е дијагностициран кај 21 пациент. Речиси сите се деца на возраст од 5 до 11 години. Здравствената состојба им е стабилна. Во моментот на Штипска инфектологија се хоспитализирани десетина пациенти, кои се со потешка клиничка слика. Токму нискиот степен на лична и колективна хигиена на жителите во кочанското ромско маало е евентуалниот извор од каде се шири заразата, посочуваат епидемиолозите. Вирусот е под контрола, смируваат тие. Во изминатиот период, кога зачести бројот на заболени, направена е дезинфекција во неколку образовни институции, а се извршени едукативни разговори за подобрување на хигиената со жителите на ромското маало. Хепатитот А е со најблага форма во групата на хепатитите. Вирусот се пренесува преку капков пат и е тесно поврзан со лоши социоекономски услови. И додека во Кочани изворот на епидемијата е нехигиената, епидемиолозите не успеа да откријат од каде се ширеше хепатитот С меѓу пациентите хоспитализирани на Штипска ортопедија. Ниту вонредните инспекциски контроли не го дадоа одговорот на прашањето како 13 пациенти наместо здрави од болница си излегоа заразени.